Ваучерите за туризам се делат на крај на летната сезона, но не можат да се искористат ни за зимување. Рокот до кој ќе треба да се искористат е до декември. Хотелиерите бараат нивната важност за употреба да биде пролонгирана до февруари до година. Вкупно 3037 луѓе веќе ќе треба да си ги подигнат туристичките ваучери што ги дава Министерството за економија за летување. Но за помалку од две недели завршува и летната туристичка сезона, па на добитниците им останува релативно кратко време да ги искористат за летување. Тие нема да можат да ги искористат ваучерите ни за зимување, затоа што рокот за употреба истекува на 30 ноември годинава. Добитници на 12.000 денари вреден ваучер се луѓе чии примања во семејството не надминуваат износ од 500 евра. Со тие ваучери добитниците ќе може да одморат во хотели лоцирани во туристичките центри во земјава. Од Хотелската асоцијација на Македонија велат дека ваучерите за летување на две недели пред истек на сезона се задоцнети и оти истите требаше да се дадат уште во мај, за да можеше полесно граѓаните да си ги планираат годишните одмори. Претседателот на Хотелската асоцијација на Македонија, Крсте Блажевски, објаснува дека со новиот бран на пандемијата не очекува голема искористеност на новите доделени ваучери за туризам. Ваучерот за користење на средства за организиран одмор ќе може да се искористи во некои од угостителските објекти од листата на пријавени угостителски објекти за сместување, објавен на веб страната на Министерството за економија. Министерот за економија Крешник Бектеши пак вели дека досега се издадени 1250 ваучери од 200 евра за туризам во вредност од 250.000 евра, колку што биле предвидени во програмата за домашен туризам за работници со ниски приходи 2021 година. Ова мерка е во рамки на програмата за домашен туризам за работници со ниски приходи 2021 година. Со тие ваучери, добитниците ќе може да одморат во хотели лоцирани во туристичките центри во земјава.